بسم الله الرحمن الرحيم. Кој сака да помогне? За 2-3 часа се собрани одека пишува 55,7 милиарди. 5,7 милиарди евра. Кучи ќе се направат, згради ќе се направат, живот ќе продолжи да тече. Единствено само умрените што нема да се вратат. Значи, ова ситуација нас не учи дека човек треба да даде жив. И треба да биде хуман. Ова село кога било најповеќе сплотено? Знаете? Кога Октиси било најсплотено? Ја ќе ви кажам. Кога беше акција за донесување на вода. Кога луѓе се бера во джамија, кога младо, старо, големо, мало, сите заедно тргнува на акција. Значи, недостаток од на вода нас не спои. Значи, мора да има нешто. Аллах джелле джелалу дава нешто со сил да не спои. Може би нас гледаме несреќа, ама за тоа ќе биде среќа. Замисли се родител кој му загина син по име Ахмед. 6 години. И напишал писмо. Татко, му загинал син. Види што е татко. Дали ми тоа би можеле во некоја состојба да го направиме? Вика, ова дете, ова ниту ми го продаде, ниту ми го купи. Ниту ми го подари. Туку Алла ми го даде на аманет. На чување. И Алла ми го зеде кога сака. И Алла ми го зеде кога сака. Мојот син беше роза, која мириша 6 години. Алла сега таа роза ми ја зеде. Бидејќи, замислете, вели тој, ако некој ти даде нешто на чување, нешто ти даде, и после едно време дојде и ти рече, ова е моје, ти го земам. Можеш да се буниш? Деца на што ги имаш дома, ти ги направи? Што мислиш, ти ги направи? Ти ги направи така да биде со такви очи, со такви раци, со такво срце, со такви бури, со такво панкреас, со такви, со таква плуча? Ти што пушти само капка вода? Кој ги создаде сева? Ти сакаше такви да се родат? Ти сакаш да биде машко или сака да биде женско? Не. Се тоа Аллахово. Се тоа Аллах Азе во Джелле, што сака да прави, да прави чуда. Друга поука која можеме да ја заемо од земетресите. Има еден град во близина, кај што ги погоди овој катастрофален земјотрес, кој се вика Ерзин. Градоначалникот на тој град се вика Океш Елмасоулу. Зошто кажам ова? Во тој град, иако ги погоди земјотрес, и во таа кризна област, кризен регион, во тој град Ерзин, каде што е овој градоначалник, Океш Елмазоулу, ниту една зграда не падна. Ниту еден човек не загина. Освен мали надворешни оштетувања. Зошто? Вика, бидејќи јас и за роднина мој, која дојде да легализира диво град, да му реков, не може. Ама, бе, ти во цела Турција само ти стана да бидеш чесен човек, ти ќе почитуваш закон, а бе, роднина сме фамилија, не може. Мора се почитува закон. Сите градби се градени по пропис. Тоа е нормално. Каде и да е, без оглед дали е подрачје, каде е подложено на земјотреси, има пропис, има служби. И овде кај нас, и во Европа, и во Арабија, секад има служби. Кои се надлежни инспекторат за градби и така натаму. Вика, не дозволив една зграда да се направи надвор од пропис. И после ми е кој ќе речеме, па таму загина, овдека не загина. Па нормално. Тоа што е судбина, Аллахова ми тука не се мешаме. Во Аллахова мудрост ми не знаеме. Меѓутоа, ти имаш школа, да. Ти води на технички. Не само помини. Провери ги со пирачките. Зиме, купи зимски гуми. 40 пишува, вози 40. Немој да возиш 80. Ако ти ги испочитуваш овие прописи, и после дојде со врачајка, некој те удри лично, ти загинеш, ти чехици. Ама ако ти немаш гуми, не си бил на технички, не си ги проверил со пирачки,
Si vozil na 40 i pogineš. Što si ti? Šehid ne, vallahi. Ne si šehid. Zašto? Pa ti ne si počitao učeni luđe. Ti ne si počitao Boži zakon. Znači, mi ako počitujeme zakon i propis koje Allah go dao, ne može, pa ti jesi čovečki zakon. Ne, ne. Ti jesi čovečki zakon, ama Allah rekao, Fesel bi habira. Prašaj stručnjak. Došao stručnjak i odredil deka ovdeka šaja se da se vozi. Zašto? Stručna ekipa deka tuka uslovite dozvolila toliko. I ti mora da go počituvaš. Zašto? Pošto Allah ti naredil da počituvaš učen čovjek. Znači, gledajte kakvi lekciji možemo nije da zajame od toga što se slučiva. Vo Bosna. I vo Turcija. Vidio Bosna. 11 godišno devojče, što sekoj den mu tatku mu dal po jedna marka, konvertibilna marka od bosanska, što gi berela pari vo kasića, mala kasa, dečka, koga nauči za zemljotres i koga vide na televizija, dojde vo džamija kaj ođa. Mislim, ođa, gledam mnogo deca plaćat. Zemljotres što gi pogodi mnogo strašno. Jas godini nanazad što štedev ovije pari, ne znam koliko se vnatre, i dam za deseta vo Turcija. Čovjek koji životno štedel da sobere nekoj dinar, dodi na hađilak. I što napravi? Dojde i gi donese parite. Što gi zaštedu za hađilak? Reče, mislim deka v ovoj moment je povredno da se pomogne za tije luđe, odkoliko dodam na hađilak, parite gi dade na AFAD, na organizacija koja se griži za tije luđe. I zato veli Abdulbaki Mukashifi, jedan golem moža, se otvoraše džamija vo Sudan. Abdulbaki Mukashifi, džamija vo Sudan, nova džamija. I to se kači na hutba, samo dva zbora reče. Da mu se napolni stomakot, jedan zalak vo stomakot na jetimot, je povredno odgradenje na 1000 džamije. Jedan zalak vo usta na jetim, е повредно од 1000 джами и слезе од джума, толку дерс. Нема потреба поќе дерс. Значи, овие се моменти. Оваа ситуација представува на вистина голема лекција и голема полука за сите нас. Да земеме полука, да покажеме наша човечност, наша вера, наш морал, наш карактер и секако, најглавно нешто, да се покаеме. Да направиме тујбе. И да не се страиме да дојдеме кај Аллах во джамија. Без оглед што си правил во живот. Дојди. На Аллах нема да му се здосади, се додека тебе не се здосади. Што и да си направил? Дојди, покај се, врати се. Бидејќи не знаеш колку ќе живееш и како ќе завршиш. Васидна Мухамед, ва алейхи ва сахбиҳи аџмаин.